Време за вестите. Основците ќе имат помал број на предмети, а ќе се намалува и бројот на ученици во една паралелка. Наставниците со повисоки звања и стаж ќе имаат помалку часови. Ова се дел од реформите кои ги најави министерката Десковска. Нови реформи во основното образование најави министерката за образование Рената Десковска. Во Источна Македонија во последните 10 години има тренд на намалување на бројот на запишани превачиња. Советите на општините мора да носат одлуки за да им дозволат на училиштата да формираат паралелки со ученици помалку од 25. Токму поради намалениот број на ученици и превачиња во земјава, веќе се размислува и да се намали бројот на ученици кои ќе учат во една паралелка. Основците ќе имаат и помал број на предмети кои ќе ги учат. Во делот на предметите сметаме дека во основното образование треба да дојде до намалување на бројот на предметите. Сегашната наставна програма е преголемо оптоварување за учениците и не може да го задржи нивниот интерес. Паралелно со намалувањето на бројот на предметите, ќе одат и одлуки за намалување на бројот на ученици во паралелките, со цел да не се појави вишок на наставници, но исто така и полесно да се остварува образовната дејност во училиштата. Исто така планираме и намалување на бројот на часови кои што ќе ги имаат наставниците со повисоки звања и наставниците со подолг стаж, со цел тие да може да бидат ментори на помладите наставници. Десковска забележа дека ќе се најде и правна рамка за да не се воведе и Кембридж програмата за средношколците, која требаше да стартува од новата учебна 2017-2018 година. Во Штип отворен првиот одел за неонатологија во регионот. Оделот функционира веќе неколку месеци, а ги бележи и првите позитивни резултати. Ако претходно на детска клиника во Скопје годишно од источниот дел на државата се хоспитализираа по 18 новороденчиња со нарушено здравје, сега бројот е сведен на минимум. Статистиката покажува дека во изминатиот период на клиника во Скопје се испраќаат 1 до 2 новороденчиња. Ова се должи на фактот што Штипската клиничка болница е и првата здравствена установа во Истокот, во која од неодамна профункционира одел за неонатологија. На одделот работиме двајца педијатри и еден педијатар веќе имаме на субспециализација по неонатологија, тоа е голема придобивка секако, која со својата работа ќе започне колешката после 2 години откако ќе ја заврши субспециализацијата. Иначе одделот функционира како посебна единица со 5 сестри кои покриваат сменска работа комплетно и ние двајца педијатри во овој момент. Новиот оддел располага со целосната апаратура која е потребна за да се пружи соодветна здравствена заштита на новороденчињата, а дел од лекарите беа и на доусовршување во белградските клиники. Во последните 15 години многу се вложуваше во неонатологијата и да ви кажам искрено дека во моментот на вистина имаме апаратура која е соодветна за првичното згрижување на новороденчињата, за примерната интензивна нега која им е потребна на новородените во нашиот оддел, така да задоволителна е во моментот состојбата во поглед на опремата, а секако и на персонал. Во меѓувреме расте бројот на новороденчиња во Штипската болница. Досега во првите 5 месеци од годината се породени над 400 бебиња, а не е регистрирано ниту едно породување со фатален крај. Возови ниту пристигнуваат, ниту пак заминуваат од железничките станици во Штип и Кочани. Секна водата од каналот што ги наводнува нивите во Врсаковско поле. Земјоделците стравуваат дека вода ќе нема цело лето. Надлежните велат дека по санирањето на пукнатините вода ќе има уште вечерва или најдоцна до утре. Нема вода за дел од нивите во Врсаковско поле. Последниве 3 дена каналот е сув, се жалат земјоделци од Врсаково кои нивите ги наводнуваат од овој канал во која вода било пуштено пред 10 дена, а потоа пресушил. Стравуваат дека и ова лето, како и лани, нема да има вода за нивните ниви. Најпогодени се нивите со луцерка, кои без вода не може да дадат откоси. Лани што не е наводнуван и ова година што имат луѓе на таа страна засејано со луцерки е многу лошо. Принос нема ич, у некои површини луѓето не можат ни да косат. За да почнеме да наводнуваме, за да ги спасеме,
ако не оваа година, барем за до година да бидат во добра кондиција. Ако се извади 2 откоса повише не верувам. Од водостопноство Брегалница велат дека се појавиле пукнатини на каналот поради што била стопирана испораката на вода низ целиот десен магистрален канал, но и дека вода ќе има уште вечерва најдоцна до утре. Меѓутоа веќе водата пуштена во каналот од минатата недела, што значи имавме два прекина на целиот десен магистрален канал од самиот почеток до самиот крај, бидејќи имаше некои несакани напукнување на самиот канал. Тие беа санирани, што значи дека вчерашниот и денешниот ден е предвиден токму заради санација на пукнатините и веќе денес кон крајот на денес ќе биде пуштена водата, што значи од утре веќе по целиот десен магистрален канал ќе има вода. Лани започна реконструкцијата на овој канал во должина од 11 километри и покрај најавите дека вода за нивите ќе има до јули, сезоната за наводнување не почна. Оваа наводнителна сезона земјоделците ја почнаа пред 10 дена, кога каналот беше пуштен во употреба. Возови ниту пристигнуваат, ниту заминуваат од железничките станици во Кочани и Штип. Железничкиот сообраќај е блокиран поради штрајкот на машиновозачите. Во прекина железничкиот сообраќај во Источна Македонија, ниту патнички, ниту товарни возови пристигнуваат на железничките станици во Штип и Кочани. На железничката станица во Штип екипата на Ирис телевизија беше точно на Пладне, каде што затекнавме празен објект, а единствено што ја чуваше станицата беше оваа куче. Вработените во одржување на патниот сообраќај доаѓаат на работа и морат да бидат присутни во времето на пристигнување и заминување на возовите од станицата, кои не пристигнале ниту синоќа, ниту пак утринава. Граѓаните од Источна Македонија немаат навика да го користат железничкиот сообраќај, поради оддалеченоста на железничката станица од центарот на Штип, но и поради тоа што со воз побавно се патува до Скопје. Жителите од населбата Железничка забележуваат дека патници има само за време на викендите, кога студентите се заминуваат или пристигнуваат во Штип и Кочани. Штрајкува машинскиот персонал во македонски железници. Денеска е пропуштен единствено експресниот воз Белград-Скопје-Солун. Блокадата ќе продолжи до исполнување на барањето за зголемување на коефициентот за работните места, исплата на вториот дел од платата за април, како и гаранција дека во јуни ќе ја примат и мајската плата, велат од синдикатот. Ресорниот министер во владата Сугаревски најави изнаоѓање соодветни решенија за состојбите во железничкиот сообраќај во земјава. Во Народната библиотека Браќа Миладиновци во Радовиш синоќа беше отворена изложба на слики од уметницата Лена Ѓурик во уметничкиот свет позната како Лена Бела, која живее во Штип. На изложбата сликарката се представува со дела насликани во маслена техника на платно. Незините слики во Радовиш ќе бидат изложени 10 дена. Во просториите на Народната библиотека Браќа Миладиновци во Радовиш вчера вечер беше отворена изложба на слики од уметницата Лена Ѓурик, која живее во Штип. Ѓурик во уметничкиот свет е препознатлива како Лена Бела. На изложбата Лена се представува со 22 дела насликани во маслена техника на платно. На сите да ви се заблагодарам за вашата присутност која стварно во ово време го одвоите да дојдете да погледнете мојата изложба. Да се заблагодарам на директорот кој се потруди да стварам оваа изложба. Низ уметничката визура на сликарката Лена Бела, парижанката од Македонија, се забележуваат исполнетите наративни содржини. Нејзините слики се колоритни, полни со лесно воодшлива символика и како такви стануваат блиски до секого. Секоја слика на Лена Ѓурик раскажува своја специфична приказна. Баш ми е драго што сите се одазва и дека прилично трема. Пријателите и драго ми е Радовиш и признаат драго уметноста, Опаската Погачица, свиѓа ми се као место, као град, мада имам и доста пријатели овде у Радовиш. Од сликите на уметницата Лена Бела извираат длабоко море на емоции, при што токму емоциите се вредност, без која ниту една личност не може да се нарече уметник, ако истите ги нема. 22 дела на уметницата Лена Ѓурик во просториите на Општинската народна библиотека Браќа Миладиновци во Радовиш ќе бидат изложени 10 дена, така што оние радовишани кои се љубители на ликовната уметност ќе можат да уживаат во уметничката визија на парижанката од Штип.
Инаку уметницата Лена Ѓурик самостојно излагала во Битола, Скопје, Штип, Виница, Струмица и Свети Николе. Незината уметност била присутна на повеќе групни изложби. Родена е во Свети Николе, од каде животната судбина ја води во Белград, за потоа да стане жителка на Париз, европската престолнина на уметноста. Расте бројот на пациенти со остеопороза. Ако порано важеше дека од остеопороза заболуваат само жените во менопауза, сега се почесто заболуваат и мажите, но и децата. Во секојдневното мени се почесто треба да бидат застапени зеленчукот, овошјето, но и калиумот, советуваат лекарите. Остеопорозата зема замавнативка епидемија. Секоја втора жена над 60 години и секој пети маж над 70 страда од ова заболување, чие мета се колковите. 80% од заболените се жени во менопауза, но непишано правило е дека се почесто страдаат и децата. Многу зависи од намалената физичка активност. Што значи? Како секој орган, ако не си врши својата функција, тој пропаѓа на еден начин. Така и самиот скелет, околку не си врши неговата функција, а неговата функција е да го држи организмот во исправна состојба со помош на останатите делови, нели, од мускулоскелетниот систем, значи да се движи, да се оптеретува. Околку не се оптеретува, нема таков стимулус за да доаѓа до збогатување на коскената маса. Практички остеопороза значи губење на коскената маса. Но не само слабата физичка активност е причина за зголемување на бројот на пациенти кои страдаат од остеопороза. Потребно е во секојдневното мени да бидат застапени зеленчукот, овошјето, но и калциумот, советуваат лекарите. Пациентите треба да јадат здрава храна, тоа подразбира млеко, млечни производи, зеленчук, зрнести производи, односно бадеми, лешници во тие спаѓаат, и меѓу најбитниот прехрамен продукт кој што го имаме кај нас во нашево подиебе треба да јадат урта. Уртата е еден од млечните производи кој што е многу битен, кој што има доволна количина на калциум. Нема видливи симптоми кои би укажале дека лицето страда од остеопороза. Најчесто се открива кога се појавуваат и првите скршеници. 62 годишна Делчевка е хоспитализирана во Штипската клиничка болница, откако вчера вечер на паркинг била удрана од 15 годишна тинејџерка која управувала со мотор. Зачестија сообраќајните несреќи со мотори. Ова е трета поред со потешки последици само овој месец. 15 годишна девојка вчера на паркинг во Делчево, управувајќи мотор, удрила во пешак. 62 годишната Делчевка се здобила со тешки телесни повреди и со возило нетната медицинска помош била пренесена во здравствениот дом, а оттаму и во клиничката болница во Штип. Лекарите констатирале повеќе повреди, контузии на градниот кош, главата и екстремитетите, поради што е задржана на посматрање и лекување, информираат полицијата. Тинејџерката која управувала мопед Ямаха исто така се здобила со повреди, но по укажаната лекарска помош е пуштена дома. Со полесни повреди се здобили со патникот кој се превезувал на моторот. Младите почесто се учесници во сообраќајни несреќи со мотори. Граѓаните велат одговорност треба да се бара и од родителите, но и надлежните да ги заострат контролите. Родителите, како воспитување, тако шетање. Едно време не ни дава дварта да излезем после толку саато, а сега по цел ноќ не се прибират. Не е никој кри само родителите, ништо друго. Јас седам кај Македонија пат над пат. Не може да спиеш од моториот коли. Млади, они возат брзо некој, али сепак тука гледам има ред. Многу не се е десило. Каде мене, тамо ја кај што живеам, возат брзо и има гужва, така е улицата. Види вам, сигурно родители ги пуштат. Мора да му дае пари да купи мотор. Моторот нема на улица да го најдеш. И возет и ненормално. Преска едно почна да ги дига колите. Двојца беа, женичка една позади и оно овде дига се. Долека се родителите и долека се и милицијата. До тоа што имат привилегии, фи богати мислам или оноа моќни се вика не се плашат да се лудат, не имат да се плашат од полицијата. Моќен татко му има пријатели и од тоа возат. Ама последиците може да бидат лоши. Па нема веде, он тоа не размислува, тоа не пина некоја рекичка или пивце или било нешто што и на тоа не размислува.
Јаво, кај, полиција нема воопште. Нема позорникари, нема сообраќајци, нема ништо. Мислите ли дека нешто може да променат полицијата за млади? Мора да се промени, сега мора да се промени. Обавезно. Треба ли да имат одговорност и родителите, па еве дури и младите? Како? Одговорност од родителите треба ли да се бара? Па прво, ако се малолетни, тоа е повише треба да одговарат родителите. А ако се полнолетни, они ќе одговарат. Али нагло се пие се алкохолично. Се кафаните се пуни. По се изгледа апелите на надлежните не стигнуваат до младите за внимателно возење и носење на заштитни кациги. Ги управуваат овие возила на 2 тркала без положен испит и нерегистрирани мотори. За честија сообраќајните несреќи со мотори, ова е трета поред со потешки последици само овој месец. Во последниве 2 сообраќајни несреќи со мотоцикли, со тешки телесни повреди се здобија 2 момчиња, 18 и 19 години, од Кочани и Свети Николе, кои поради сериозните повреди завршија на клиника во Скопје. Традиционалниот годишен концерт на оркестарот на традиционални инструменти, студентите од класата на професорот Горанчо Ангелов Гајда ќе го реализираат утре во концертната сала на Музичката академија при Угада. Утре со почеток во 20 часот во концертната сала на Музичката академија во Штип годишен концерт на оркестарот на традиционални инструменти. Учество ќе земат студентите по традиционални инструменти во класата на професор Горанчо Ангелов од катедрата за етнокореологија и джез одделот. Тоа е моментот кога нашите студенти ќе покажат својата вештина на свирење на народни инструменти или традиционални инструменти. Со други зборови, тоа е моментот кога тие треба да се опуштат и тоа нивното научено да го презентираат како во оние природни средини каде што се свирело во минатото, нели, во руралните средини. Ќе учествуваат студентите од етнокореологија и имам неколку студенти од джез катедрата кои што учат кај мене кавал. Исто тие имаат свој удел во овој концерт. Убаво би било и тие нивното стекнато искуство во джез музиката и овде традиционалната музика, утре би го спојили евентуално тоа така да и за нив убаво искуство и секојаш им дава шанса и тие да настапат на концерт, да почувствуваат сцената и од оваа страна, и од онаа страна, нели, и од оваа музика, она музика. На концертот ќе се слушнат инструментални и вокални традиционални препознатливи ноти. Генерално ќе исполнуваме традиционални напеви и неколку вокални напеви. Значи тоа е само една капка во морето, еден мал сегмент од нашата богата културна музичка традиција, меѓутоа убеден сум дека публиката ќе ужива во звуците на кавалот, гајдата, тамбурата и пеењето. Вакви концерти традиционално се организираат за Нова година и за крајот на студентската учебна година. Ракометниот шампион на Европа Вардар триумфално дочекан на аеродромот Александар Велики на плоштадот Македонија во Скопје. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов донесе одлука за одликување на членовите на ракометниот клуб Вардар со медал на заслуги за Македонија и со признание повелба на Република Македонија. Во присуство на голем број граѓани и ракометни фанови на аеродромот Александар Велики беше дочекана екипата на новиот европски шампион Вардар. Еуфорија, радост, овации, скандирање и многобројни знамени спортски реквизити беа дел од величествениот декор на Вардар, која во голем стил се искачи на ракометниот покрив на Европа. А на тој пат во Келн, Германија, екипата на Вардар дојде преку победата на големата Барселона, во чиј состав беа нашите Кирил Лазаров и Борко Ристовски, а резултатот беше 26-25 со голот на Лука Циндрич во последните секунди. Вистинско славје вардарци им приредија на своите миленици во големото финале, во која на колена падна и прескапиот тим на Парис Сен-Жермен, со резултат 24-23 и повторно со гол во последните секунди дело на Иван Чупич. Голема е заслугата за овој трофеј на сите во ракометниот клуб на Вардар, почивајќи од спонзорот Самсоненко, потоа сиот играчки кадар, како и целиот технички персонал. После 15 години, ова е втор екипен триумф на македонска екипа на европска сцена, по освојањето на шампионската титула на Кометол Ѓорче Петров во 2002 година во женска конкуренција.
На плоштадот Македонија во Скопје продолжи народниот хепенинг во чест на Вардаровите херои, кои со златни букви испишаа една нова историска ракометна страница. По овој повод и во нивна чест, председателот на Република Македонија, Ѓорги Иванов, донесе одлука да ги одликува членовите на ракометниот клуб Вардар со медал за заслуги за Македонија, а на ракометниот клуб Вардар ќе му биде доделено високо признание, повелба на Република Македонија. Екипата на Шкупи беше подобра во првиот бараш надпревар во Штип и го победи тимот на Новаци со резултат 4:1. А реванш надпреварот помеѓу овие две екипи кои се борат за пласман во првата македонска фудбалска лига ќе се одиграат во среда 7 јуни повторно на градскиот стадион во Штип со почеток во 17 часот. Во Кучани пак се одигра бараш надпревар за пополнување на втората македонска фудбалска лига Исток. Екипата на Каменица Саса го победи тимот на Превалец од Велес со резултат 4:1 и е нов член на втората македонска лига Исток. Одбојкарите на УГД студент од Штип го освоија третото место во првенството на Македонија за кадети. Шампион е екипата на Струмица, а второто место го освои тимот на Вардар од Скопје. Завршниот плей-оф турнир во рамките од кадетското првенство на Македонија се одржа во Скопје. Според информациите од членот на раководството Методи Папаров, одбојкарите на УГД студент биле на чекор до големото финале, но поради очигледните судиски грешки го загубиле мечот против домакинот Вардар, кој бил и организатор на турнирот. Мечот Вардар УГД студент заврши со победа на домакинот од 2:1 или по сетови 28:26, 36:38 и 15:10. Во борба за третото место штипските одбојкари ја победија екипата на Борец од Велес со резултат 2:1 во сетови. Нов шампион на Македонија во кадетска конкуренција е тимот на Струмица, кој во финалето го победија Вардар со резултат 3:0. Иако трети, сепак ова е голем успех на екипата на УГД студент, предводен од тренерот Ванес Санев, имајќи во предвид дека и младинците на УГД студент го освоија второто место во Македонија. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. За повеќе можете да прочитате на ИРСМК или социјалните мрежи. Пријатно!